Нас ни се чини дека логички е да комисиите кои што се основани од страна и агенциите кои што се основани од страна на собранието, да имаат обврска да дојдат тука да го образложат извештајот. Тие треба да го бранат тој извештај, ние треба да прашаме што се случува, дали има некој проблем, дали имаме некоја забелешка за извештајот и треба да добиеме релевантно известување. Воведување на пракса да се разгледува извештај без присуство на овластен претставник од таа институција го дерогира работењето на собранието. Зошто сме ние собрание, зошто сме пратеници? Ако тие институции кои што ние сме ги основале не чувствуваат потреба да дојдат на седница на комисија и на седница на собрание и да образложат, да одговорат на прашањата кои што ние ги имаме. Значи, затоа ќе ве молиме, претседателе, да не воведуваме ваква пракса, туку да си го зачуваме авторитетот на еден начин на собранието и да не разгледуваме извештај ако нема овластен претставник од соодветната институција. Благодарам.